Македонскиот народ од секогаш низ песна ја покажувал својата емоција, особено комуницирајќи со родолюбието и нејзините властодржци. Проникнувајќи длабоко, најчесто политички и еднострано, низ стихови се обидувал да ги пронајде конекциите на судбината и животот. Дали народ ти ремите конело, што си му знаме ти бре продало? Море наше знаме македонско. Оваа конспиративно предавничка мотивација за креирање музика не секогаш била клучна тема. Знамето се подзаборавило, па се опфаќале низ сатирична нитка, се продуцирале социјални мотиви, со текстуален микс од најважните главни и најважните споредни работи во животот. Јубе те паре, ал реми баца проблеми. Вако е клин. Жена не ми дава, ја болела глава. Вако е клин. Вели че е дрво, далеку сме од прво. Вако е клин. Е, Бранко, само празни флаши има во шанко. А тебе не те боли за мојот проблем. Иако додека биле живи, најчесто им се одредувала друга улога. По несаканиот крај, тие што најмногу озборувале, ламентирајќи, дали во знак на почит или сваќајќи ја нечија големина, го менувале ставот, елегично гледајќи на нештата. Трагично замина и не остави, претседателе. Голем човеку Борис Трајковски, те изгубивме. Традиционално се акцентирале и неправдите. Се барало од лидерите да ја преземат палката и да раководат, не попуштајќи пред притисоците кои доаѓаат од сите страни. Лупчо, ле, Лупчо, војвода, Лупчо, ле, Лупчо, војвода. Европа очи затвара, што уште од нас ќе бара. Тоа што се бара, тоа и се добива, само во друго пакување. Силните зборови се само тенко сведоштво за големите дела. Квалификациите се сигурно прејаки, но никој не може да спори нечии возвишени чувства. Никола, Никола, мајка го роди, народ да води кон светла иднина. Никола Груевски, Господ го прати, верба да врати во Македонија. Патриотизмот е една од најважните алки во стиховниот синџир. Разбирливо е дека политичките мотиви и страна секогаш биле во основата, па оттаму не треба да чудат репливите рефрени кои ги освојуваат масите. Сега тишина. После да ти биде Заев судбината, ти што сакаш да ни ја земеш татковината и на нашите деца, Заев, иднината. Уште еднаш! После да ти биде, Зоран, судбината. И на крајот, судбината е таква каква што е. Затоа новите, за кои сигурно ќе има некој спев, мора да бидат внимателни. Од земја да се треснете, северна не прифаќаме. Името Македонија никому не го даваме. Не сери северна, јок сери северна, има една Македонија. Со или без придавка, во песна или надвор од неа, за власт или за опозиција. Таа е Македонија. Ама има сегашност, има и иднина. И таа е само една и единствена.